Добар ден, почитувани присутни, претставници на дипломатскиот кор во Република Северна Македонија, драги граѓани, драги дечиња. Ова е традиционално веќе како градот Скопје ја поддржува оваа манифестација. Благодарност до невладината Welcome Македонија Центар за оваа прекрасна организација со која што и символично го одбележуваме 1 јуни, Меѓународниот ден на децата. Овдека околу нас во организација на дипломатите во нашата држава можеме да ги видиме најубавите производи од матичните земји нивни кои што доаѓаат, а добро е да се знае дека средствата кои што ќе бидат употребени, односно за купување на овие производи, сите средства што ќе ги собереме, ќе ги намениме за потребите на децата со церебрална парализа оваа година, со што ја изразуваме символички нашата хуманост, меѓутоа и нашето инсистирање на инклузивност на сите граѓани во општеството, бидејќи сите сме еднакви, не смееме да дозволиме да постојат ранливи групи, бидејќи мора да ги вклучуваме во сите процеси. Благодарност оваа година до Амбасадата на Чешката Република за тоа што е официјалниот домаќин на овој прекрасен настан и ве повикувам во што е можно поголем број да пристапиме кон овие производи, бидејќи средствата, како што веќе напоменав, ќе бидат употребени во хуманитарни цели. Благодарност уште еднашка и се гледаме следната година.